Всушност од оваа комисија потекнуваат сите предлози за сите кадровски решенија, за оние работни тела или управни одбори или агенции, комисии, за кои што е надлежно собранието. И од тие причини ние како пратеници во собранието сме решени дека само преку дебата ќе може да се стигне до резултат и само преку дебата ќе може на крајот да стигнеме до избор на оваа комисија. Имаше обид од пратениците на Социјалдемократскиот сојуз да не замолчат, имаше обид преку разни начини, преку разни, така да кажам, финти, меѓутоа за жал за нив, а за среќа деловникот на Собранието на Република Македонија дозволува, во деловникот е многу јасно и гласно запишано дека кога ќе почне расправата по одредена точка, не може ништо друго да се прави додека не заврши расправата по таа точка. Конкретно за оваа точка имам пријавено негде во овој момент околу 45 пратеници и додека тие не го завршат својот говор, нема можност да се премини на друга точка. Всушност, ова беше начин да на мала врата забиколат оформувањето на комисијата и да не им и да нема право комисијата да достави предлог кандидат за председател на собранието, бидејќи во деловникот е јасно гласно и напишано. Председател, т.е. кандидат за председател на собрание доставува 20 пратеници или комисијата за прашање на изборите и именувањата. Ако ние ја скокнеме оваа точка, тогаш испаѓа дека комисијата нема можност да достави предлог кандидат за председател на собрание. Тоест, на тој начин би се скршил уставот и деловникот на собранието. Тоа нема да да му се дозволи. Видете, барањето од наша страна за да СДСМ се произнеси по тиранската платформа е од една проста причина. Бидејќи пред изборите СДСМ излезе со некаква си програма во која што не беше нигде спомната тиранската платформа. Од после изборите тие ја прифатија таа тиранска платформа и на еден начин сакат на мала врата да ја вметнат во законодавството на Република Македонија. Од тие причини ние бараме јасно и гласно од нив тука на собраниска говорница, а неколку пати директно нивниот лидер Зоран Заев да се произнеси. Што прво, дали има прифатено тиранската платформа? Второ, што од таа тиранска платформа има прифатено? Бидејќи нормално е да граѓаните на Република Македонија се загрижени, бидејќи во таа тиранска платформа основните работи кои што ако се направат ќе има промена на уставноста на Република Македонија. На еден начин ќе имаме ние двојазичност на цела република, на цела територија на државата. Ќе имаме промена на символите, ќе имаме промена на химната. Тоест, ќе имаме сето она кој, за кој што не се дискутираше пред избори.